Избирачкиот список е многу сериозен проблем. Впрочем, проблемите кои беа детектирани претходно пред почетокот на изборниот процес сега на терен се покажаа како многу релевантен показател за квалитетот воопшто и на демократијата, а така и на изборниот процес во Македонија. Значи, сите тие случаи на фантомски гласачи, непостоечки влезови, цели згради, станови, починати лица, разместени гласачи, тоа се дел од проблемите кои во физичка смисла на зборот реперкуираат во неквалитетен изборен процес. Се разбира, ние се обративме и до Државната изборна комисија. На лице место нашите наблюдувачи комуницираа со општинските изборни комисии или пак со избирачките одбори на во избирачките места. Тоа што го добивме како резултат, како одговор од релевантните институции, новинарите на Цивил медија се обратија и до Министерството за внатрешни работи. Додека испративме не знам колку представки. Одговорот беше дека или не се надлежни, или дека одговорноста лежи во некоја друга институција или во некое друго време. Тоа нам ни упатува јасен сигнал дека проблемите нема да се решат, ниту пак и дури некој со некој волшебно стапче да сака да ги реши, не ќе може да ги реши во наредниве 3-4 дена колку што остануваат до почетокот на изборниот молк, односно денот на гласање. Ние би можеле да упатиме еден јавен повик до институциите кои се вистински надлежни да дадат одговори, релевантни одговори на тоа што се случува со изборниот процес во Македонија, на вистина и да се јават, бидејќи тие кои ги прашавме рекоа дека или не се надлежни, или дека е надлежен некој друг, или некое друго време. Тоа што не беше споменато, а јас би сакал да го потенцираме, е дека гласањето на болните и затворениците, болните и изнемоштените и затворениците во првиот круг беше проследено со низа проблеми. Иако не ги наблюдувавме непосредно овие операции, ние можеме да заклучиме дека не сите затвореници на тој ден им беше испочитувано правото на глас. Голем број од нив не се наоѓаа на избирачките списоци. Се уште обработуваме некои информации кои зборуваат за флагрантно кршење на правото на глас на затворениците, а секако дека имаше и низа нерегуларности регистрирани и во текот на гласањето на болните и изнемоштените. Тоа што го забележуваме веќе подолго време и укажуваме подолго време е дека институциите, како на локално, така и на централно ниво, се во потполност под контрола, односно се политизирани, односно она што кај нас владее како термин, тие се во потполност партизирани. Административците не ја работат работата што им е во описот на работните задачи. Туку работат работи кои се во спрега со плановите, оперативните планови на политичките партии кои се тркаат за власт. Тие не ја заработуваат платата на начин на кој што е пропишано со нивните договори, односно платени од гласачите, односно граѓаните на Република Македонија, туку работат по партиска команда. Тоа го гледаме буквално насекаде, во сите нивоа и во сите општини во кои нашите мобилни екипи влегоа, а влегоа буквално во сите општини. Притисокот и заплашувањето се присутни во секоја општина, ги забележуваме на различни нивоа, корумпирањето на гласачкото тело е исто така присутно и во неговата највулгарна приземна смисла на зборот, како што беше споменато, и за 500 денари, меѓутоа е присутна и во настапите, јавните настапи, во медиумските настапи на оние што се тркаат за власт на овие избори, преку најразлични мерки кои што ние ги гледаме како коруптивно однесување, односно корумпирање на гласачкото тело.